Почитувани, преку бројни мерки и политики, СДСМ изминативе три години во континуитет покажа и докажа што значи вистинска грижа за сите граѓани. Се потврди дека концептот на Социјалдемократскиот сојуз, парите назад кај граѓаните, успешно функционира, не само во мирни времиња, туку и во време на најголемата светска здравствена и економска криза. Антикризните мерки на владата, предводена од СДСМ, донесени за помош и поддршка на граѓаните, компаниите, економијата, воопшто се покажаа како навремени и вистински. За тоа говорат и бројките дека преку 276.000 граѓани веќе добија и користат домашна платежна картичка. Притоа, вкупната вредност на веќе издадените домашни платежни картички до 18 јули е 24,6 милиони евра, од кои веќе се потрошени, односно вбризгани во економијата, 17,7 милиони евра преку купување македонски производи и услуги. Со платежните картички реализирани се над 1,2 милиони трансакции, или поконкретно, граѓаните ги употребиле картичките најчесто во маркетите, 89%, рестораните и храна, 5%, текстил, облека, обувки, 3% и аптеки, 2,3%. Или поточно, граѓаните најмногу купувале во маркетите и оствариле промет од 982 милиони денари. Текстил, облека и обувки, 42 милиони денари. Ресторани и храна, 30 милиони денари. Мебел, 12 милиони. Аптеки, 10,8 милиони денари. Хотели и туризам, 3 милиони денари и останато. Се потврди проекцијата дека домашната платежна картичка има повеќекратен бенефит за граѓаните и економијата, затоа што ја поддржува приватната потрошувачка и домашните производители и услужни дејности, придонесува за раздвижување на економската активност и придонесува за безготовинско плаќање, што претставува уште еден механизам во борбата против сивата економија. Поради проширување на листата на граѓани, приматели на оваа картичка, како и позитивен одговор на поднесените приговори, рокот за издавање и достава за домашните платежни картички е продолжен и во текот на оваа недела за граѓаните кои сѐ уште не ги добиле своите платежни картички. Почитувани, овие факти и бројки се уште една голема потврда дека СДСМ одсекогаш била и останува да биде партијата која е на страна на граѓаните и државата. Така продолжуваме и во иднина. Со новата влада предводена од СДСМ, уште повеќе и уште подобро, со нови и зајакнати политики кои значат подобар животен стандард за граѓаните и стабилна економија. Граѓаните го препознаа победничкиот концепт на СДСМ, кој ја води државата напред и ги носи европските вредности дома. Благодарам.